Хуманитарни штандови за Денот на влюбените за помош на Славица Димитрова од Кочани, освен младинската организација Авангарда од Средното училиште Гошо Викентиев, организираат и активистите од Здружението Грин од Кочани. Тие ќе постават свој штанд кај паркот во Кочани покрај реката. Ги повикуваат хуманите граѓани да донираат. Ние, активистите на Здружението Грин ОРГ, утре на ден 14.2., петок, од 12 до 14 часот ќе организираме штанд кај паркот спроти киното и ќе продаваме мечиња, балони и ќе организираме лотарија. Средствата кои ќе бидат собрани ќе бидат наменети за нашата сограѓанка Славица Димитрова. Ве повикуваме сите расположени хумани граѓани да дојдете да не посетите на штандот. Учениците од Гошо Викентиев и членовите на Здружението Грин постојано се во вакви хуманитарни акции за помош на наши сограѓани на кои им се потребни средства за лекување во странство. Неодамна членовите на Грин, исто така пред Центарот за култура Бели мугри, имаа хуманитарна акција на донирање облека која беше реализирана под мотото „Ако имаш, донирај, ако немаш, земи“, преку која помогнаа на социјално загрозени семејства од Кочани.